Дел од винарските визби почнаа да го плаќаат купеното винско грозје од годинашнава реколта. До денеска, 15 декември, според Законот за лозарите, треба да им биде исплатена првата рата од 20% за предадените количества. До денеска, винарските визби треба да им ја платат на лозарите првата рата од 20% за купено грозје. Според законот, исплатата е на три рати, во рок од 6 месеци од превземањето на откупениот род. Првата рата од 20% треба да се плати до 15 декември, втората од 40% најдоцна до 15 февруари наредната година и последниот износ до крајот на април. Според информациите од ресорното министерство, првите пари се веќе легнати на сметките на лозарите, односно се исплатени скоро 25% од вкупното откупно грозје. Во Македонија со лозарството се бават околу 48.000 земјоделци. Годинава, поради лошите временски услови, родот на винските грозја беше помал за 50 до 60%. Дел од грозјето се пласираше и во странство, а дел на домашните преработувачки капацитети.